На македонскиот јазик му се заканува бришење од извештајот на Европскиот парламент. Доколку тоа се случи, ќе има само еден виновник: Христијан Мицкоски и никој друг. Мицкоски свесно ја отвори веќе затворената дебата за македонскиот јазик во Европската Унија, со што директно го загрози она што еднаш беше постигнато: признавање на македонскиот јазик како единствен и автентичен јазик на македонскиот народ во Европската Унија. Неговата координирана акција со Андреј Ковачев и европратениците од ДПП резултираше со тоа што денес повторно ни се оспоруваат јазикот и идентитетот. Повторно не вратија таму каде што веќе бевме поминале во борба за основни национални права. Ова, почитувани, не е грешка. Ова е намерен политички пресметан чекор со кој Мицкоски, воден од теснопартиски интереси и слугување на туѓи држави, повторно ја доведе државата и македонскиот народ во понижувачка ситуација. СДСМ, почитувани, преку договорот за Фронтекс и преговарачката рамка, ја извојува најчистата победа за македонскиот јазик. Ова е победа која никој не може да ја оспори. Но наместо да ја поддржи, Мицкоски не работи за Македонија. Во отсуство на резултати, неспособен да испорача за граѓаните, Мицкоски, почитувани, денес единствено што прави е да ги претвара победите во пораз. Ја турка Македонија во амбисот на криминалот, корупцијата и самоволието, киднапирајќи ја европската иднина на државата.